Dobrodošli na YouTube kanal Gordana i Dražena. Uživajte u našem novom videu. Da zakonija naša, sveti posveti iscele nemošti naše imena Tvojeg radi. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Slava Otcu, Sinu, Svetomu Duhu i nine i prisno i uvijek i vijek. Amen. Otče naš, že si na nebesi, da se tiče imena Tvoje, da prije carstvije Tvoje, da je volja Tvoja, jako na nebesi i na zemlji. Hleb naš posušni daš nam dnes i ostavi nam dobre naše, jako že i mi ostavljajem dužnikom našim i ne vedi na svoje iskušenje, no izbavi nas od lukavado. Zašto Tvoje carstvo i silata i slavata na Otca i Sina i Sveti Duh, sega i sekogaš i vo večni vekovi. Amin. Pomir da se pomolime na Gospoda. Gospodi. Za mir do visini ti za spasenje na našite duši da se pomolime na Gospoda. Gospodi, pomir. Za mir vo celi od svesi da dobro sostojba na svete Boži crkvi i nimno spasenje da se pomolime na Gospoda. Gospodi, pomir. Za ovoj svet hram i za onih koji što veruva po njegovu nabožno strah Boži, da se pomolime na Gospoda. Gospodi, pomiluj. Za blaženeši od arhijepiskop naš Stefan i visoko preosvešteni od mitropolit naš Pimen, da se pomolime na Gospoda. Gospodi, pomiluj. Za blagočestiviju ti Hristo ljubiv narod naš, da se pomolime na Gospoda. За простување на гревовите, на преселените во блажен спомен, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За секогаш спомнуваните Божи, Чеда, Ведран и Тоше, за нивен покој, мир и блажен спомен, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За да им се прости секое прегрешение, волно и неволно, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За да застанат неосудено престрашниот престол на Господ на славата, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За оние што плачат, страдат и чекат од Христа утеха, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За да се ослободат од секаква тага жали воздиш, кај да ја сели, кај што свети светлината на нисето Божио, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За да ги настани Господ Бог нивните души на место светло, блажено и мирно, кај што стануваат сите праведници, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Боже, заштити не спаси, помилуй, запаси не со Твојата благодат. Господи, помилуй. От како испросивме за нив Божја милост, царство небесно и простување на гревовите самите себе, еден други сиот на живот на Христа Бога да го предадеме. Тебе, Господи. Боже, на духовите и на секое тело, кој си ја уништил смртта и ѓаволот си го поразил, а на светот си му дадал живот, Ти самиот Господи, упокој ги душите на Твоите чеда, ведра и тоше, во место светло, место блажено, место мирно, е што нема болка, жал и воздишка, како довари човек кој би Бог простим секое согрешение направено, со збор, дело и помисла, оти нема човек кој живе, а да не греши, бидејќи Ти си Господи, единствен без грев, Твојата правда е вечна,
pravda i Tvojeto slovo je istina. Zašto Ti si voskreseni život i pokoj na počinati teče da Boži vedran i toše Hriste Bože naš i Tebe slava Ti vodnesuvame s obespočetni od Tvoj Otec i presvetio Ti blagi od životvoren Tvoj duh sega i sekogaš i vo večni vekovi. Amin. Ti je jedinstven Tvorecu koji su tlavoka mudrost čovjeko ljubivo uveduvaš se i Gospod si im davaš se polezno u pokoj gi dušite na Tvoj teče da vedra mi toše zašto pre Tebe Tvoresot i suzdateo Ti Bog naš ja položi sveta svoja nadež. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i nije i prisno i vo veki vekov. Amin. Tebe te imame i tvrdina i pristanište, i blagoprijatna molitvenica pred Boga, Koga si go rodila, Bogorodice bez nebesna, na verni te spasenije. Blagoslovenje si Gospodi, nauči ime na Tvojite zapovedi. Si te sveti go najdoje izvorot na životot, i rajskata vrata da go najdam i ja spatot so pokajanije. Ja sam zagubena ovca, povikaj me spasitelu i spasi me. Blagoslovenje si Gospodi, nauči me na Tvojite zapovedi. Vije što go propovedate jagneto Božjo, i bevte zaklani kako jagninja, i se preselivte vo večen život koj ne stare, nego mačenici molete go usrdno, da mi daruva oslobodovanje od dolgovite. Blagoslovenje si Gospodi, nauči me na Tvojite zapovedi. Vije što se odele potesen i mačen pad, site što ste go zele kako jare, život mi od krst. Iste me sledele sobera, dojdete, nasledete se i počistite i po nebesnite venci, što gi prigotvi za vas. Blagoslovenje si Gospodi, nauči me na Tvojite zapovedi. Obraz su na Tvojata neiskažljiva slava, iako gi nosam ranite od pregrešenijata. Bidi milosrden kojem Tvojeto soznanije vladiko, i očisti go so Tvojata milost. I sakanata tatkovina daj mi ja, pravejki me odnovo žitel na rajot. Blagoslovenje si Gospodi, nauči me na Tvojite zapovedi. Ti koji nekogaš od ništa si me sozdal, i si me dostoji so Tvojot božestveno obraz. A zaradi prestapuvanje na zapovedite, pak si me vratil vo zemlja, od koja bev semen, izdigni me na ta podobnost, da mu se vospostavi starata ubavina. Blagoslovenje si Gospodi, nauči me na Tvojite zapovedi. Upokoj go Bože, Tvojite slugi i postavi gi kaj što kerovimite na Tvojite sveti. Gospodi i pravednici te svetat kako svetlina, počinatite Tvoj čeda upokoj gi, presirajki gi site nivni sogrešenija. Slava Otcu i Sinu i Svjetomu Duhu, tajnata svetlina, na jedinstvoto Božestvo blagočestivo javeme, izvikuvajki svetci oče bespočete, Sine so bespočeten i Božestven duše, osvetine nas so što vera ti služime, i izbavi me od večni od ogan.
i nije i prisno i vo vek i vekov. Amin. Raduje se čista koja si go rodila Boga, vo telo za spasenje nasite, preku tebe čovečki otrod najde spasenje, za preku tebe da go najde merajot, Bogorodice čista, blagoslovena. Aliluja, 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 slava tebe Bože. Aliluja, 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 slava tebe Bože. Aliluja, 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 slava tebe Bože. Bože, nadrugoviti na sekoje telo koje si uništio smrte i gjavoloci mu poražio, a na svetocu si mu davalo život. Ti sami uz Gospodi, upokoje dušata na tvojte čeda vedra mi toše, vo mesto svetlo, mesto blaženo, mesto mirno, kaj što nema bolka, žali vozdiška, kad po dobar čovjek poljubit zbog. Prosti im se koje se odrešenje napraveno, odni su zbor, delo ili pomisla, ko ti nema čovjek koji živi, a da ne zgreši, vidi i ti si Gospodi, jedin svem bezgrijev. Tvoja ta pravda je večna pravda i tvoje to slovo je istina. Zašto ti si voskresenim i život i pokoj napočinatite, čeda Boži vedrani toše, ti ste Bože naš i tebe slava ti vodnesuvame su gospečetnije tvoje otici, presvetio ti blagio ti život koren tvoj duh, svega sekogaš i vo večni vekovi. Amin. Navi istina se sujeta, a životot je senka i son, ta naprazno tolku se potresuva sekoj čovek roden na zemljata. Kako što veli sveto to pismo, koga svetot ke go pridobijeme, toga vo grob se vseluvame. Kaj što se zajedno carevite i siromasite, zatoa Hriste Bože, počinatite slugi tvoji u pokoji, kako čoveko ljubec, slava Otcu i Sinu i Svjetomu Duhu, i nije i prisno i vo vek i vekov. Amin. Se sveta Bogorodice, za vremena mojo život ne ostavaj me, na čovečko zastavništvo ne predavaj me, no ti samata zastapi se i pomiluj me. Со светите упокоја, Христе, душата на Твојот, те слуги ведра ни тоше, кај што нема болка, ни тага, ни воздишка, но живот бесконечен. Само Ти, Боже, единствен си безсмртен, Ти кој си го створил и создал човекот, а ние пак земјите, од земја сме создадени, и во земја ќе се вратиме. Како што си заповедал, кога си ме создал и си реко, земја и во земја ќе се вратиш. Кај што свете луѓе, ќе појдеме, плачејки на гробот пејки, алилуја. Бога луѓето не може да го видат, на него не смеат ни ангелски чинови да гледат, а преку тебе се чиста им се јави на луѓето. Слово плотено, него величај при го со небесни војски те прославуваме, со премудрост да внимаваме. Мир на сите, блажени се оние, што си ги избрал и привел Господи, душите нивни ке бидат населени на добро место. Премудрост од посланието на светиот апостол Павле до коринтијаните ќе читаме. Браќа, како што за Исуса се проповедам дека воскресна од мртвите, ако тогаш некои меѓу вас велат дека немало воскресение на мртвите, а што нема воскресение на мртвите, тогаш и Христос не воскреснал. Ако пак Христос не воскреснал, тогаш празна е нашата проповед, празна е нашата вера. Притоа,
ако навистина мртвите не воскресуваат, ние избегуваме како лажни сведоци Божи, бидејќи сведочиме за Бога дека го воскреснал. Оти, ако мртвите не воскреснуваат, и Христос не воскреснал, ако пак Христос не воскреснал, суетена е верата наша, вие сте уште во своите гревови, тогаш и оние, што умреле за Христа, загинале. И ако само во овој живот се надеваме на Христа, тогаш сме ние најбедни од сите луѓе. Но ете, Христос воскресна од мртвите и со тоа стана привина за умрените, бидејќи смртта дојде преку човекот, така и воскресението од мртвите стана преку човекот. И како што по Адама сите умират, така и во Христа сите ќе оживеат. Вина тебе што ни читаше, премудроста стоиме светото Евангелие, да го читаме мир на сите. Од светото Евангелие според Јован ќе читаме. Рече Господ, јас сум левот на животот, кој доаѓа при мене нема да огладни, кој верува во мене нема никогаш да оштедни. Но ви реков, дека вие ме видовте и пак не верувавте, се што ми дава Отецот, ке дојде при мене, а кој доаѓа при мене нема да испаднам надвор, оти слегов од небото, не да ја слушам мојата волја, туку волјата на Отецот кој ме пратил. А војата на Отецот кој ме прати ова, од се што ми дал да не погубам ништо, туку да го воскреснам во последниот ден, војата на Оној што ме прати е, секој што ќе го види Синот и ќе победува во него да има живот вече, и јас ќе го воскреснам во последниот ден. Душите на починатите праведници Спасителу, упокојај душата на Твоите чеда, прибивај Ти ја во блажен живот, кој е во Тебе человеко љубче, во Твојот покој, Господи, кај што си светите се упокојуват, упокојај душата на Твоите слуги, зашто Ти си единствен човеколюбец. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Ти си Бог кој слезе во адот и великите на оковите ги раскина. Ти самиот упокојај душата на Твоите слуги. И ниње и присно и во веки веков. Амин. Единствена, чиста и непорочна дево, која без семено си го родила Бога, моли се, спаси и гневните души. Помилуй не Боже, по Твојата голема милост се молиме, услиши и помилуй. Уште се молиме за упокоение на душите, на починатите чеда Божи ведра и тоше. И да им се прости секое прегрешение волно и неволно. Зашто Ти си воскресени, живот и покој на починатите Твои чеда, ведрани тоше Христе Боже наши, Тебе слава Ти вознесуваме со безпочетниот Твој Отец и пресветиот и благиот и животворен Твој Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Христос, вистинскиот Бог наш, кој воскресна од мртвите и владее на живите и мртвите, по молитвите на својата пречиста мајка, на преподобните богоносни оци наши и на сите свети, душата на починатите, свој чеда, ведран и тоше, да ја сели во населбата на праведниците, да ја упокои со преградките на Аврама и кон праведниците да ја присоедини и нас да не помилува како добар и човеколюбив. Во блажено
славно спеме даму Господи вечен покој на Твојот, Твојто чедо, Ведран, и направи му вечен спомен. Oblaženo pokojene dajmo Gospodi, večen pokoj na Tvojto čedo, Ведран. Oblaženo pokojene dajmo Gospodi, večen pokoj na Tvojto čedo, doše i napravi mu večen spomen. Večna ja pamija, чест
на ведра и на тоше, направите точно тоа едно големо дело, односно се помоливме за нивната душа, за ја би рекол за нивно спасение, бидејќи е душата е секогаш повредена од телото и како што и самите песни од кои ги пеевме и самото Евангелие ни кажува дека ние сите од земја сме и така треба да биде од земја што се вратиме. Меѓутоа сите треба да се молиме за нашите упокоени, за Господ, во Бог, да ги седи нивните души таму каде се почиваат праведниците. Нека им е вечен споменот и еве уште еднаш сочувство до родителите на ведра и сите на ведра, а сочувство и за целото фанто на тоа. Нека им е вечен ни спомен. Сега можете да ги унесеме овие речињата доле во салата, па уште еднаш ја таму имаме